не постои земјиште кое што може општина Струмица да го додели за некоја депонија и мислам дека и тоа не е некое решение, еве, кога би имале такво нешто. Знаете дека општина Струмица е една од општините во која можеби во најголем процент во населените места организирано се собира сметот. Дотолку е тешко сватливо никнувањето на оваквите депонии, бидејќи во повеќето населени места организирано со тие автосмеќари, современо, значи, се собира сметот и тешко се разбира зошто тие никнуваат. Мислиме дека можеби поголем дел од ваквиот смет е од тие, тој биолошки смет кој што е земјоделски, да речеме, отпад од посевите. И таквото решавање на овој проблем, суштинско и темелно, јас го гледам и дефинитивно со отварањето на регионалната депонија, каде што, еве, и тој вид на смет ќе се третира со одредени компостари или во понатамошна обработка и за некои други, дури и корисни, нели, бенефити од таа работа. Во овој момент останува да работиме на свеста на луѓето, да бидеме упорни, она што се загадува да го чистиме колку што можеме максимално, ангажирајќи секаков можен потенцијал за кој што имаме разбирање, ви кажав, бидејќи комуналното претпријатие ни оддалеку нема такви ресурси, нити потенцијал, нити можности технички, технолошки да сите овие депонии ги држи под контрола. Еве, подготвуваме и некој материјал кој што ќе ни послужи во кампањата за осознавање на луѓето, потсетување на луѓето, она што тие го знаат, уште повеќе да на некој начин го потенцираме, за да малку внимателно. Таа кампања е на моја или наша иницијатива локална кампања. Јас се надевам дека, верувам дека можеби и на централно ниво соодветните министерства размислуваат во тој правец, не сум запознаен, меѓутоа ние самоиницијативно покренуваме една таква иницијатива. Сакаме сите наши граѓани, секојдневно кои ги среќаваме по улиците, кои ниеден од нив нема дилеми дека ние како граѓани сме главните виновници и дури се лоцираме себе си како виновници за таа работа, меѓутоа, она што декларативно го кажуваме, веднаш сме склони за кратко време да го негираме на некој начин. Сметам дека тоа ќе биде корисна кампања. Гледам и други, еве, подучени од примери, пак ќе кажем, од поразвиени општества, од оние кои што отишле подалеку, колку големо значење даваат на тој момент, на тој елемент. Мислам дека ќе биде со ефект и на тој начин полека да се движиме до едно посредено, почисто општество.